Европскиот фронт и вреди се изедначија по бројот на освоени пратенички мандати и добија по 8 пратеници во 6-та изборна единица по вчерашното прегласување. Коалицијата вреди доби пратеник плюс во идниот собраниски состав за сметка на коалицијата предводена од ДУИ, која на изборите на 8 мај првично освои 9 пратенички мандати. Наместо заменик министерката за надворешни Фатмире Исаки од коалициската ДПА на Европскиот фронт, во пратеничкото столче ќе седне Имрилие Салиу Фетаи од Вреди, која до пред 2 години работела во кабинетот на гостиварскиот градоначалник Арбен Таравари. Со вчерашното прегласување на 7 избирачки места во 5-та и 6-та изборна единица, коалицијата предводена од ДУИ, која остана со пратеник помалку, се изедначи и по вкупниот број освоени пратенички мандати со коалицијата предводена од СДСМ. Од 19 освоени мандати, ДУИ спадна на 18, исто колку што има и СДСМ, а Вреди сега ќе има 14 пратеници. Нема промени во бројот на освоени мандати кај ВМРО ДПМН е 58 и Знами Левица, кои остануваат со по 6 народни избраници. По објавувањето на конечните резултати од страна на ДИГ веќе течат и роковите за поднесување приговори. Иако, како што информираат оттаму, до сега нема приговори, од ДУИ најавија дека ќе поднесат поради, како што тврдат, низа нерегуларности во избирачкото место во Ларце. Остануваат на ставот дека не ги признаваат резултатите од прегласувањето. За гласачкото место во село Ларце, општина Желино, како што кажавме вчера, на тој став остануваме, дека се нотирани низа неправилности кои веќе се нотирани на записникот и очекуваме институционално да бидат адресирани сите овие забелешки. Бараме од Државната изборна комисија да постапи според закон кај што треба да се утврди фактичката состојба на сите тие забелешки кои веќе се дел од записникот. Од Вреди пак уште синоќа ги поздравија резултатите од прегласувањето во 7-те избирачки места. И покрај сите притисоци на началници на полиција, на инспектори и на моменти кога се нудеа и пари за да се гласа, значи ние овие случаи од утре сите ќе ги пријавиме и ќе инсистираме на нивна одговорност. Во меѓувреме собраницкиот спикер Митревски веќе ја закажа конститутивната седница во вторник во 11 часот. Седницата може да трае најмногу 3 дена, а на неа ќе биде избрана верификациона комисија која ќе ги верифицира мандатите на 120-те пратеници, комисија за прашања на изборите и именувањата и нов собраниски спикер. Со седницата ќе председава најстарата пратеничка од новоизбраниот парламентарен состав, Мерита Колчи-Коджаджику, која доаѓа од редовите на Вреди. Во однос пак на дилемите и по изедначувањето на пратеничките мандати, чии пратеници ќе председаваат со собраниските комисии кои следуваат на опозицијата, согласно изборните резултати и доколку ВМРО ДПМН и Вреди ја формираат идната влада, ќе припаднат на опозицијската партија која освоила најмногу гласови, во случајот коалицијата предводена од СДСМ.